Слобода е кога сам можеш да работиш и да заработиш. Слобода е кога сите имаме право да гласаме за која партија сакаме. Нели ја уште кешко, пелиш, нели па? Слобода е да можеш да отидеш на утакмица без проблем. Слобода е... Слобода е да слушаш музика каква што сакаш. Слобода е без обликуваш како што сакаш. Слобода е да имаш добра здравствена заштита. Слобода е... Слобода е да се љубиш во кого сакаш. За нација без дискриминација. Кампања на Комисијата за заштита од дискриминација.